Градоначалникот Паунов и советниците од ВМРО ДПМН денеска го искажаа својот став дека нема да поддржат ниту една одлука за трансформација на земјоделско во градежно земјиште, доколку истото е со квалитет до трета категорија. Ова првенствено се однесува на се позачестените барања за трансформација на земјиште за поставување на фотоволтаични централи. Во повисоките класи, односно прва, втора и трета класа земјоделско земјиште, Советот на општина Карминци да не дава согласност за ваквата пренамена. Се со цел да го заштитиме земјоделецот, да ги заштитиме овие земјоделски површини, одлучивме со ваков став да излеземе во советите, во седниците кои што ќе престојат од сега па натаму. Карбинци има добиено 12 барања за трансформација на земјоделско во градежно земјиште за поставување на фотоволтаици со мокност од околу 20 мегавати. До сега издадени се 5 одобренија за панели со мокност од 5,5 мегавати. Во овој момент нема такви иницијативи кои што се со повисока класа или прва, втора и трета класа, како што кажав. Сите оние кои што во периодов ги работивме, иницијативи се со пониска класа, тоа е од четврта класа па надолу. Така да, доколку има такви во едно време, ние ќе постапиме соглас од нашиот цврст став и нема да отстапуваме од сето ова. Ова е втора јавна изјава на градоначалникот регионот која се однесува на поставување на фотоволтаици. Предходно и градоначалникот на Свети Николе Дејан Владев излезе со идентичен став за неградење на плодно земјиште од висока категорија. Секое барање кое што е до четврта класа, посебно до четврта класа се веќе плодни земјишта, добар дел и се во подсистем на наводнување. Советот на општина Свети Николе со мнозинство гласови ги одбива овие барања. До сега во регионот се поставени фотоволтаици кај Тркање, Амзабегово, Долани, Крупиште и неколку други локации и тие веќе произведуваат околу 20 мегавати струја. Општините имаат надлежност да издаваат дозволи само за мокност до 10 мегавати, додека на тоа обврска е на државата.